Среќа на новата генерација. Бидејќи памтам тоа, каде што во тоа време тренинг партнер ни беа. Тоа правиме притисок и на тоа ставено три, четворо месеци. Господине министер, кандидатите за полициски службеници генерација 2018-2019 се построени во ваша чест и подготвени за промоција, рапортира командир на класа Нино Јанко. Другите високи гости и претставници на дипломатскиот кор. Најдобар кандидат на Тим 6, Стефани Заевски. Почитуван заменик претседател на Владата на Република Северна Македонија, министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, почитуван заменик министер на Министерството за внатрешни работи, почитувани високи претставници на Министерството за внатрешни работи, почитувани припадници на најновата генерација полициски службеници, почитувани директори и раководители на државните институции овде присутни, почитувани членови на семејствата на нашите млади полициски службеници. Ми претставува чест да бидам дел од овој посебен ден за вас, припадниците на најновата генерација полициски службеници, што ја завршија едногодишната основна обука во Центарот за обука на Министерството за внатрешни работи. Се радувам заедно со сите вас, затоа што со голем успех, со среден успех од 530,92 бодови од вкупно 600, ја завршивте обуката за совладување на потребните компетенции за полициски службеници. Радува и податокот што дури 528 од вкупно пријавените на стартот 550 кандидати ја завршија оваа обука. Тоа говори за вашата висока мотивација да успеете. И таа висока мотивација ви ја посакувам и во исполнувањето на вашите задачи, кога ќе ги добиете вашите професионални ангажмани во редовите на полицијата. Тоа се редови што обезбедуваат првата линија за безбедност и сигурност на сите наши граѓани. На таа линија ќе исполнувате една од најблагородните должности, да ги штитите граѓаните, уставот и законите и да им служите на сите припадници на народите на нашата земја. Сакам да ви честитам и да ве охрабрам во вашата посветеност на спроведување на вашите должности кон граѓаните. Таа мисија да ве исполни со гордост, задоволство и исполнетост. За време на вашата обука научивте какви се очекувањата од исполнувањето на вашите должности како полициски службеници. Научивте дека тие должности треба да ги исполнувате достоинствено, со почит кон другите, со сочувство, со чесност, храброст и внимание. Уверен сум дека обуката ве подготви да ги извршувате задачите најдобро што можете. Секоја задача што ќе ја добиете ќе биде важна, зашто е во служба на заштита и на услуга на граѓаните, зашто е во насока на заштита на правото и правната држава. Извршувајте ги вашите обврски со интегритет и видлива компетенција, за да бидете пример и да ги охрабрите другите во оваа благородна и одговорна мисија. Така лично ќе ја стекнете довербата на граѓаните и на тој начин ќе учествувате и во подигањето на довербата на граѓаните севкупно во полицијата. Уште еднаш ви ја честитам успешно завршената обука која ве подготви за да ги извршувате обврските на полициските службеници и ви посакувам успешна кариера во редовите на Министерството за внатрешни работи. Можностите за напредок ви се отворени и лично од вас ќе зависи како ќе ги искористите овие можности. Упатувам честитки и на инструкторите од Центарот за обука на Министерството за внатрешни работи за успехот во создавањето на уште една генерација полициски службеници на Министерството за внатрешни работи, за грижата да обезбеди континуитет на професионалните ресурси. Честитки и со огромно задоволство денеска ќе ви се придружам во прославата на вашиот успех со едно упатување до знаење дека јас како претседател на владата и целата влада, почитувани полициски службеници, сме горди на вас. Нека ви е со среќа и со успех идниот професионален ангажман. Благодарам.